Година и пол се движи со помош на тешката протеза и патерици. 58-годишниот Здравко Арсов од Кочани, поради дијабетесот ја изгубил едната нога. Овој човек пред да стане инвалид бил активен низ регионот, ги организирал панаѓурите и ги носел циркуските каравани. Но животот му се променил во 2017 година, кога лекарите од Штипската болница го спасиле. Бара помош и граѓаните да донираат со цел да замине во Германија, каде што ќе му се вгради современа протеза. Интервенцијата, како што вели тој, ќе го чинела 30.000 евра. Не, јас сакам како сите народ да одат и ја да станам на нозе, да фрлам патериците, количката инвалидска што имам дома, да ја оставам, да станам на нозе како сите во Германија, да ми стават нога, поради ногата ова што ја носам 5 кила е тешка, железна, не е како што треба. Арсов нема семејство, живее со неговата мајка. Забележува дека е тешко да се живее како инвалид. Многу тешко, не можам да идам да си купам нешто да јадам, некој да ме пере. Многу обавези имам. Моја мајка стара е, оде малку полека, полека, она испере, ми кажа како се пере и така, она што ми кажа и така употребувам. Апелира секој човек да си го гледа здравјето и да не ги занемарува симптомите. Општина Кочани ќе му помогне со тоа што му ја дава салата од едно од училиштата за да организира хуманитарен концерт. Но овие пари не се доволни за да продолжи со нормален живот.